Овие фотографии се направени деновиве. Ги објави судскиот совет без да ја открие локацијата. Заедно со соопштение дека членовите се на тридневна работилница по повод извештајот на оценската мисија на Европската унија за функционирањето на судскиот совет. А извештајот чекаше на разгледување месец и половина откако на почетокот на декември, на брифинг со новинарите без камери, евроамбасадорот Девид Гир кажа дека документот е готов и испратен до институциите. Извештајот тогаш не беше објавен, а и не се планираше такво нешто. Но додека надлежните тактизираа со неговото разгледување, документот го најде патот до нашата редакција. Се на се има 33 страници. На нив се напишани 40 препораки. Што се треба да се смени за судскиот совет да ја зајакне независноста, непристрасноста и кредибилноста? Препораките се темелат на затекнати, односно на таложени состојби. Например, еве како е угледана фактот што кога има избори за член на судскиот совет од редовите на судиите, се јавуваат малкумина, а понекогаш и само еден кандидат. Ова може да се припише на мешањето на политиката во процесот, што резултира со тоа потенцијално соодветните кандидати да се обесхрабрени од конкурирање за членство во судскиот совет. Понатаму, нотирана е оставката на председателката Павлина Црвенковска од 2022 година која, подсетуваат експертите на ЕУ, изјави дека веќе не може да го поднесе притисокот од судската и бизнис елита. Пораката до судството се вели во извештајот, била дека Советот не може да се заштити од внатрешни и надворешни притисоци. Поради тоа се поставува прашањето како членовите на судскиот совет може да го заштитат судството од такви влијанија, ако не можат да се заштитат ниту себе си. За обвинувањата, судскиот совет не презеде никакви действија, ниту пак таквите обвинувања ги истражи јавното обвинителство. По извештајот јасно е наведено и дека разрешувањето на наследничката на Црвенковска, Весна Дамева, било противзаконско. Освен што се критикува однесувањето на Советот, се критикува и однесувањето на политиката, бидејќи на целата лакрдија кумуваат токму членови на Советот, избрани од Собранието. Друг аспект е дека во Собранието ниту владеачките пратеници, ниту опозицијата презедоа некакви чекори за да ја поправат состојбата по разрешувањето на поранешниот председател на судскиот совет. Не беше иницирана ниту процедура за интерпелација на членовите кои се избрани од Собранието. Извештајот изобилува и со многу други забелешки, кои за волја на вестината веќе биле констатирани од дел од невладениот сектор или одредени медиуми. Разликата е што не е лесно да се дискредитира ЕУ, кога не одговара на пишаното. Но било што било, целта на документот е да даде насоки, како да биде подобро. Од 40 препораки, 17, според оценската мисија, треба и може да се спроведат на краток рок. 17 препораки се среднорочни, останатите 6 се долгорочни. Меѓу оние работи што треба брзо да се средат е барањето владата конечно да почне да исплаќа буџет од 0,8% од БДП на судската власт, како што е утврдено со закон, а не 0,3% како што е пракса секоја година. Се предлага исплатата да оди директно, без сегашната процедура на одебрување на буџет. Се бараат и законски измени со кои членовите на судскиот совет кој ги избира собранието би се бирале како членови на антикорупцијска, со јавно сослушување и учество на лица надвор од политиката. Се бара и потесна дефиниција на терминот истакнат правник, кој често се злоупотребува. Измени се предлагаат и при изборот на членови од редовите на судиите, да има цензус при гласањето, ако го има само еден кандидат, да може да се гласа и за, но и против. За овие, но и останатите препораки, став побаравме од граѓанскиот сектор кој во извештајот издвоен како непостојан контролен механизам на судскиот совет, па дури се препорачува член на судскиот совет од редовите на невладините организации. Со документот отидовме во седиштето на коалицијата Сите за правично судење, организација која надгледува работата на судскиот совет. Откако оставивме доволно време за да го прочита документот, прво што го прашавме извршниот директор Дарко Аврамовски е како треба да се толкува препораката да се отстрани обврската, владата да го одобрува судскиот буџет.
Не можеме да зборуваме за вистински независен буџет и независно планирање на средствата на судството, доколку истото зависи од предходно одобрување од страна на извршната власт. Во таа насока, собранието пред некоја година, исто така, која предходно зависеше од вакви одобрување од Министерството за финансии, изгласа да има ваков посебен буџет за себе како засебна законодавна власт и сметаме дека истиот пристап би требало да биде и за судскиот совет, односно за судовите. Нашата следна точка на разговор беа препораките за воведување дополнителни услови при избор на членови на судскиот совет. Оние кои ги избира собранието, освен што се бара да се бираат на јавно сослушување и сучество на стручната јавност, ги засега и друга препорака. Тоа е барањето потесно да се дефинира институтот истакнат правник, бидејќи досега често се случуваше никој да не слушнал за истакнатите правници кои ги предлага избира политиката за членови на судскиот совет. Кај непосредните избори на членови од редот на судиите пак се бара да има цензус. И не само тоа, ако има само еден кандидат, како што се случува понекогаш, да може да се заокружи и за и против. Години и години наназад имаме истражување кои укажуваат не само дека јавноста секако нема доверба во судството и во судскиот совет, меѓутоа уште пострашно е што самите судии немаат доверба во судскиот совет. Тоа неминовно значи дека мора да се превземе нешто да видиме како се бираат овие членови и како може да се направи таа постапка да биде потранспарентна за барем судиите да имаат доверба во оние лица кои самите ги бираат, затоа што мнозинството од членовите на судскиот совет се избрани токму од страна на судиите, а судиите, речиси 3/4 од судиите, не веруваат дека судскиот совет се грижи за нивната независност, професионалност и така натаму. Усвојување на записник од 466. Меѓу препораките повторно се теми на кои интензивно се работеше во изминативе години. Советот да биде потранспарентен, да се почитуваат критериумите при избори и напредување на суди, да има и старшин кога некој судија добива промоција, а друг не. Во суштина, најголемиот дел од препораките кои ги добиваме и критиките кои ги трпи судството и нашата држава воопшто не би биле дадени доколку навистина се стремиме да ги имплементираме оние законски решенија во смислата на нивниот дух, што сакаме да постигнеме со таквите решенија. И токму заради тоа, впрочем, сме имали во минатото овакви неуспешни обиди за реформирање на судството, токму заради тоа што сметаме дека има некое еднократно решение и дека само ќе го смениме законот и потоа не треба да се обрнува внимание и да се вложува труд во имплементацијата на оние правила кои што сме се нафатиле да ги имплементираме. Меѓу средноручните препораки пак, дел се однесуваат на мандатот на самиот судски совет. Да се забрани избор за член на судскиот совет во два последователни мандата. Да се забрани избор или унапретување на судска функција една година по завршувањето на мандатот. Да се намали потребниот број судии за отворање дисциплинска постапка против член на судскиот совет. Заедно со препорачаната професионализација на односите со јавноста, овие мерки треба да придонесат за поотчетен судски совет. На долг рок пак се препорачуваат мерки кои освен промена на закони подразбираат и промена на Устав. Исклучување на Министерот за правда и председателот на Врховниот суд како членови без право на глас. Кратење на мандатот на член на Совет од 6 на 4 години. Членовите на Судскиот Совет од редот на судиите да продолжат да судат во ограничен капацитет. Кога беше презентиран извештајот, евроамбасадорот Гир кажа дека би било револуција ако краткорочните препораки се применат во следните месеци. Бидејќи месец и пол веќе помина, а од следната недела земјава ќе ја води техничка влада. Таа можност полека бега. Останува да се види дали ако нема револуција, ќе има барем еволуција. По трите дена кој судскиот совет ги потроши на оваа тема на непозната локација.